па палко ентузиаст по 10-ти пат ова година го реализираше маршот, значи во чест на председател Борис Трајковски. И тоа секогаш во два дела, едниот дел планинари од 15-ти планинари од Неготино, Струмица и Гевгелија помина 200 км до Скопје во неколку етапи и сабота и недела околу 30 планинари, 25-30 планинари бевме на врвот на Беласица, на Ботра. Имаше учество на планинари од соседна Бугарија. Со пријатно бевме изненадени кога имаше ми беа присутни десетина од Софија планинари, од Сандански и од Петрич. Со голема почит и чест му дадува, значи, на председател Борис Трајковски. Временските услови не беа баш најдобро наклоните, но сепак големата желба да се почитува, односно да се даде една чест почит на големиот председател Борис Трајковски, беше преголема и затоа помина се во најдобар ред. Мислам сите планинари 20-20 скачаме на врвот. Така да мислам дека ова активност ќе ја продолжиме уште многу години, се со цел да не се заборави ликот и делото на нашиот сограѓанин Борис Трајковски.